Kaj s tebe ekipo, kaj s tebe luge moj, dobrodošli u što jedno moje novo video, dečki, se vraća Carpool Karaoke. Sjeko je novo video za Carpool Karaoke se vraćalo. Ja sam dečki povtorno u Belgrad, u Srbija, dojdov na vikend, iskreno malku za da si pominam uvao so drugarive, no, dodega sam u Belgrad, iskoristiv šansa ete da snimam mi video. Deneska snimame so Vojaž, na vaše ogromno baranje, na moj ogromno zadovoljstvo, konečno Vojaž ke go gledame i vo makedonska emisija, vo makedonski Carpool Karaoke. Može bi najaktuelan momentalno Србија, така да има многу муабет што да се направи со него. Јас и знам дека многу брзо доаѓа и во Македонија, ќе има настап. Ќе спееме неколку негови песни, ќе се дружиме, ќе направиме супер разговор, ќе споминеме супер во Белград, а на вас останува само да го гледате интервјуто. Епа екипо, еве го Војаж, брату, добре дојде. Хвала на позив. Разбираш македонски? Разумеш мало. Разумем. Фала ти што прифати да гостуваш во македонска емисија, не си бил до сега на YouTube, како и да е? Па нисам, до сада нисам бил ни на јано на македонској емисији, генерално као македонско појавливање. Ово е први пут, така да ово е ексклузивно. Ексклузивно, па нормално. Тако е. И тоа е тоа, суштински, живот ми се свела само на тоа да многу радим и да... Добро, тоа е заради коронава, заради тоа што сега си во Србија, ама не си, не дека не си бил во Македонија, имаш песна со Јосиф, имаш. Добро, да. Urban Records. Тоа да, во тој смислу да. Имам сум песма, тоа две песме запрос со Јосифом. Да, две. Две песме со Јосифом, велики поздрав за Јосиф и цел Urban. Имам сум две песме, имал генерално што се тиче како гостување и тоа. Да. Никад нисам ништо имал со Македонија. Рачуваме настапи. Ке збориме за Македонија, поминува коронава, се имаш настап на 19-ти, така, Загреб? Да, 19-ти имам у Загребу настап, а надамо се да ќе може да нешто бити ускоро Македонија. Тоа исто ке те прашав, буквално си моментално најголем хит на Балканот, сигурно, после Плеши, да уте чекат кај нас тоа, дали има нешто во најава кај нас, да те видиме конечно. Па, сад... Жени ве полудеа, брат. Да, тоа е добро, тоа значи да имам хит. Па не, ево, требало би баш у Струмици нешто ускоро да буде, као наступ. Сада не знам какве ќе бити мере и још увек ништо нисмо потврдили, ништо нисмо званично најавили. Затоа што тоа чекамо да видимо што ќе се одвити со короном у Македонија. Па не смо ништо јавно да говориме, али мислим да би тоа требало биде неки 18. јун Струмици. Тоа е сега брзо. Па да, дан пред Загреба. Интересно, интересно. Добро, брат, имаш скоро колку 20 години, така? 19, за пар месеци иде 20. Да постигнеш толку голем успех на 20 години е стварно многу. Кажи ми, Јужни ветар, таков хит, дали имаше замисла дека вакво може толку брзо ти се случува? Па, знаеш како се све тоа десило? Јас сам ето направил ту песму Плеши и ставил на ТикТок. Да. И на том ТикТоку у ствари она постала хит. Ева, кога сам сватио кој ќе хит да то буде, ако ја само избаци, реко, зашто би само избацио песму за нас, кад веќе знам дека од нас хит, ај да пробам нешто интернационално. Ја песму понудим Джей Фейду, њему се свиди и генерално кога смо направили бомбу проекат, то смо одма понудили редателю Аврамовичу, редателю Јужног ветра. Да, едноставно видимо дали би му се ухлопило, он ја реко да е то, и кад ја Аврамовиќ дао зелено светло, само сме дали пун гас. А добро, зашто интернационалец? Како ти дојде идејата? Зашто баш ето од Велика Британија? Заради дрилот? Да. Дакле, ја много волим дрил, разумеш? А код нас, реално, дрил ни е толку мейнстрим музика, едноставно ни е нешто би било у клубовима. А ја стварно волим на неки начин да се потрудим да оно што ја урадим буде уникатно на неки начин. И реко, зашто ја не би покушал да ведем дрил овде? И онда сам гледал, као, ајде да покушам да направим дрил какав нико ние, значи, оно, Плеши, ние ни UK дрил, ние ни Бруклин, ние ни... Тоа ти е Војаж дрил. Тоа е Балкан дрил. Балкан дрил, да. Тоа е балкански звук. Реално. Добро, тоа е нов звук од тебе, обшто и на Балканот, а сега на неколку интервјуа веќе најави нови песни, сте една ризик? Јесте. Имамо пуно песме заправо. Да. Иде сада трилогија. Прва песма трилогија, ево, очи ексклузив. Наравно, брате, пут се. Иде овако. Дакле, прва песма, значи ово е сад 100%. Иде као Картел, тоа е прва песма. Након ње иде песма Еуфорија. Добро. Тоа е можда највеќи хит кој сам икада направио. И након ње иде еден мега, мега дует. Добро. Са једним артистом, само ќе ово да кажем, један од артиста кој је направио нереален бум у последње време. Чекај, Балкан или Европа, свет? Балкан. Балкан? Балкан, да, Балкан. Е,
što se tiče Evrope i sveta, tu imaju isto par dueta. Stvarno? Da, to ne sam još da napominjem. Ne, ovo smijem da najavim isto. Izda uskoro saradnja sa najvećim grčkim reperom svih vremena, s Nikom. To će da se desi, ja mislim, mogu da spustim ovo. Jao, pa, da naravno. Dobre. Pa dobro, ti znači go sagaš cijel svijet, ne samo Balkan. Da, pa to mi je, to mi je neki muzički cilj, razumeš, bravo. Da se ne fokusiram toliko na naše tržište, mislim, naravno, pevaću na našem jeziku i sve, ali hoću, mislim da imamo jako talentovane ljude, generalno, ceo Balkan, znači, cela bivša Jugoslavija, da. Celo to naše govorno područje, mislim da imamo nerealno talentovane ljude, samo još uvijek nismo našli način da svijet uperi oči u nas. I jednostavno želim tim nekim internacionalnim duetima i mega hitovima da u stvari dovedem svet kod nas. Edve čekam da držam Makedonija da se isplešamo na pesnicu. Jedva čekam Makedoniju. Dobro, sve koja si single, bolje ti. Pa jest, znaš kao, mislim u tom nekom smislu otvoreniji sam, slobodniji sam, mogu da... Da, aj, kje mi kažeš? Mogu da budem muškarac, znaš. A ti mi pleši, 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 a ja ću revi. Baby, baby, a ti mi mogu da ste pleši, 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 a ja ću baby, stani, tresi, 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 do zore, tresi, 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 wow, tresi, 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 to je to, da, to je to, tresi, tresi, idemo. Droga, Balkan, zlatne kajle, skupe velne, joj. Naše pare, tuđe žene, o majko mila. Desno, brat, možeš. I dok mi predizeš, doradim se, što radim noj. Ona igra, igra celo. Što? Bam, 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 bam. Fon zvoni, nešto gori, policija. Slomim novi roli, kupim bam. Kupim bam. I svaki poziv je poslovan. Breza direkca Kosova. Prepoznatljiva osoba. Bam, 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 bam. Na ti mi pleši. Pleši, pleši, a ja ću revi, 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 a ti mi pleši. Jao, brate, šta je ovo? Ovo te radi na agresiju. Što je to? Što je to? Baby, stani. Tresi, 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 do zore. Tresi, tresi. Brate, u kasu smo, ajde. Tresi, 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 do zore. Tresi, tresi. Evo ga, momak. Yo, yo, baby, go shake it. Shake it, yeah, wanna see that now, make it bounce. Big stacks in my lap when I drive, make it rain with pounds. Break it down, we got connects all over the globe. We ain't taking hours, when gang pull up, we standing out. Because we push, push, push. They ask me, oh, oh, oh. Pull up, they look, look, look. They know exactly what the kids talking about. Yo, we in and out for that bag. So, bless. Pleši, pleši, a ja ću revi, revi, baby, a ti mi pleši, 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 a ja ću revi, revi, baby, stani. Znaš gde, ne znam gde se mi nalazimo sam. Ja ne znam gde smo, brate. Izgubili smo sam. Znači, dojdov u Belgrad, dojdov u Belgrad i sovešće se izgubiv. Ovo prevelik je Belgrad. Ovde levo, ovde levo, znam gde smo, znam gde smo. Se krije me zašto, ako izleze me na glavni ulici, ja ti idem bez traga. Sad ćemo, sad ćemo. Lele. Idemo, idemo laganini. Ma... Sam pazi, ja ne ubih čovjeka, to je to. Nema problema dalje. Znaš što, brat? Kaži, brat. Pred godin i pol ti se sluči taka za nemil nastan, blamaš, vajaš, bla bla bla, što ne mora ni mnogo da zboruvame za toa. Poentava mi je, koliko je teško od hejter da napraviš fan. To je to, brate. A kako možeš da ne zaplačeš od ovoga? Ako me razumeš. Meni je trebalo godinu dana. Brate, stvarno ono svaka čast, majke. Puh? Eto, godinu dana mi je trebalo da svako ko me pljuje sada bude u fazonu kralj. Da? Ti se uvadli svega? Ne, a kako je svega? To vam interesira. Sad ću ti kažem šta je suština samo. Znači, okej, čovjek napravi grešku. I ja sam stavljen realno na roštilj zbog greške koje sam napravio. Ali mislim da na neki način, znaš, ljudi su ukapirali da tu nema toliko sada, neće niko se bavi baš takvim stvarima sada celog života, znaš, mislim, jednostavno na neki način kad opet ostaneš dosledan u svemu tome, jednostavno poštovanje se vraća, razumeš, nije nešto, moraš da poštuješ da bi bio poštovan. Ja sam poštovanje pokazao prema svima. I mislim da je to razlog zašto se sad ovo događa. Koliko ti beše teško ovo tije momenti?
ponoš kako mislim... Sjediš doma, sam, te pluka, ti pišuva... Pa bio sam, te... realno sam bio najveća, najveća mim tema ovaj, na Balkanu, znaš. I ono, sama da može naprijed. Eto, govorim ti može, ja ne znam gdje smo. Ovaj, znaš kako mislim... Svako, zamisli sad da svaka osoba na Balkanu ima pravo da kaže nešto o tebi, a ti nemaš pravo ništa kažeš nazad. E, to je taj moment, no, a opet si naš i nekako muškarac i opet imaš naš ego. Muški ego, da, moraš da, ena. Da, da, da. I onda su samo tu, eto, bili momenti da sam bio nekad u fazonu, daj brate, da li je moguće. Dobro, ali ja mislim da ga ti sega najdobro im vrati na site. Im ga zatvori ustite. Sega veke aplauz. Ništa, ne, ništa nisam rekao, samo sam radio. E, to. Tako. Na toj način ti faktički se im kaža. Во тие моменти Бресквица беше до тебе. Колку ти помагаш? Колку влијаеш во тој момент Бресквица? Па била е со мене, она мене ту увек била мотивација, увек е наш, ми сме били заљубени, тоа е едноставно био неки мотив, тоа е био neki moment među nama koji je ulivao povjerenje da će sve da bude okej. Okay. I stvarno sam i zahvalan na tome. Jer smo opet držali smo se zajedno, znaš. Da, da, da. Iako je realno sve puklo meni na leđa, opet smo nekako bili zajedno, znaš, ona je tada mogla bude fazonu kao ajde, idi ili čak. Bravo. Mogla da pogleda svoj, znaš, sad žargonski kao svoje dupe i da budu fazon kao sad te svi mrze i neću ja da budem slobodan. Mnogo mi je drago za tebe što, iskreno ja, to što svega se zapoznavam, sam te gledal neli, na YouTube na pesni, pokažuваш сега дека си многу зрел за годините и сите очекува по раскинувањето дека војаше толку од војаш готов за. Да, да, сви се тоа знам. Пази, мене се чак дешавало да се мене се луѓе јављали и говорели ми како да сам пукал, како тоа тоа више мене нема. Да, не. Пријатели? Ма да. Као крај, како што ќе сад пукал си крај. Знам се реков важи. Ти си тој што ги правиш песните, нели, за тебе и за Брескица? Да, све песме се мене. Мене ме интересира, ти ги поставила сите прашања до сега, мене ме интересира во кој правец ќе оди Брескица од стил на бизнес. Дали ќе продолжиш да ги правиш песни? Па не, неќу више. Мислим, нисмо вопшто остали у там неком бизнес, као... Ти идем. Иди право. Избичемо на главни пот, не, тама главни пот, треба си лео. Da? Nema se, pa nismo uopšte ostali ni u kakvom poslovnom odnosu, znaš, neću više, ni ona ni ja nemamo nikakvu potrebu da radimo jedno s drugim bilo šta tako da... Znači, sepak realno je deka ljubav tave spoji. Pa da. Tako? Da, između nas je bila samo ljubav. Okej, sakam svega sedna pesna, da odbereš ti. Aha. Koja je tesno, tako? Može. Ама ти да ми одбереш омилено тебе и нези. Да видам што ќе пуштиш ми интересира. Може ли? Било која. Било која. Ево. Забери. Омилено. Песна која што и сега ја слушаш и те дирна во срце и така ти буди емоции некои тешки. Па не, нечемо тешки емоции, можемо неки сречни емоции, а? Окей, нека си срекни. Ја, бре, тешко, бре. И стани сакам ако питаш. Ете ти јутубери што прат. Чеки. Добро, треба се размисли ово. Јас пустија би неку песму, али не знам како ќе види да ми реагуваме на тоа, мора бувам паметен. Ајде, ајде, ајде. Тука монтажер ќе стави бам, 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 бам. Да, имаш време да размислиш, не? Не, пустиш ово, пустиш ово. Ову песму исто готвим. Солки. А јас чекам. Ne, neću ništa, teo sam nešto naše, ali rekao, pust. Copyright, to je monetizacija, ne ova toga. E pa dobro, to je žek je pušta. Koje? Ne. Kako si gada? Dobro. Kako si li gada? Što, to je to? Čekaj, ne, realno. Значи, јас не сум пејач, можам да замислам како е кога имаш песни заедно со твојата поранешна девојка. Тешко е да се слушаат сега? Па да. А добро ќе имаш настапи, веќе? Еве сега не кеш да ги пееш, а на настапи? Хочу. А на настапи? Хочу, певачу. Да? Па мислим, морам, дужен сам публици, да публика плати да чуе ту песму, капираш? Да. Така да морам, мислим, али свакако. Јас сам некако и правио те песме и 99% времена свог проводио у тим песмама, така да се некако и навико, знаш, ама. Да. Те песме кои сада луѓе слушају сам ја чуо, веројатно, 10.000 пута више него они.
pre nego što je izašla pesma, kapiraš, jer sam radio na njima, jer sam ih pravio, jer sam ih čačkovi. Ete, ja sakav podak je dom u Srbiji, da čujem Beligrad vo živo, Makedonija, Makedonijke, ja čujem. Ali te prašam okolo Makedonija. Što te podsjetava prvo kako ti kaže neka Makedonija? Kad mi neko kaže Makedonija. Ja sam se prepotio, brate. Lep narod. Topla, a? Lep narod? A, jako lep narod. Da? Uff. Nenormalno lep narod. Sjećam se kad god sam bio u Makedoniji, mm-hmm, sa prijateljima, uvek sam komentarisao koliko su lepi ljudi oko mene. Da li imaš tamo mnogo devojke što ti pišu odvaka na Instagramu? Pa nije sad džentlmenski da kažem to, ali ono, jave se s vremenom na vreme. Da? Pa ima, da, ali ono, to je sve prijateljski, nije šta naš. Se zezam. Napravljen ili pesna su Josif? Yeah. Највеќе нешто што сакаат Македонците е да направиш дует со некој од кај нас. Добро, прво дали ја слушаш моменталната музика во Македонија? Слушам. Пред некој ден со два бона беше тука, видовме стајање. Да, били сме пред некој ден со два бона заедно. С два бона би било кол да направим песму. Да? Да, они су ми тврди. Ние тоа го чекаме сите да ти кажам. И со Таском исто би било. Да? Да, да. Тоа е кул. Доаѓаш во Македонија за брзо. Yeah. Но јас сум тука во Белград веќе неколку дена и слушнав некој муабет, колку што може да дознам, е дека имаш девојка. Yeah, на таа тема што ќе кажеш? Дали си заљубен? Дали има нешто ново? Дали сад имам девојку? Да. Па, знаеш како, немам. Нисам, мислам, не? Немам обште, па нисам... нисам, кажем, емотивно доступен. Да? Баш... Добро, на сите интервјуа го кажуваш што? Ама... Ось тебе да мало да дам мало лични, а? Па не, мало малку ексклузива. Не, осеќам се превише онако празно да би се некоме сада посветио, мислам да мо не е лепо да кажам, ал мислам да ми е тренутно посао важни него емоције, така да посветићу се послу, јер мислам да свако на крају дана човек треба да ради оно што највише осеќа. Ја ако сада љубам не осеќам, уопште нећу да се томе посвећам. Да, околу генерација Z сакам да те прашам, се појави Нучи, сега Зера, да. Ти градите нешто многу големо, нешто многу добро, да. Многу продукција заедно со Хени, кои сте сите таму. Да. Колку сте заедно постојано и кажи ми кој е рецептот за успех како што вие го постигате над па нешто е рецепт. Милиони. Нешто е рецепт за успех. Ми радимо као тим. Mm-hmm. Овај и свако тиму има своју улогу и сва и битно е да свако ради своју улогу најбоље што може. Овај ми смо наш као Хени Нучи и ја, ми смо заедно со Ренјем и Ливајом. Овај оно од почетка то буквално од прве песме на каналу смо да. Ми ту заедно радимо се, цимамо се буквално од момента. Мислам да има чак и еден занимљив клип. Знам пре 5 година. Kad smo Heni i ja zajedno se zezamo kao nismo imali ni 200 dinara u džepu, razumeš, da platimo ono, da pozovemo, nego nismo imali kredit telefona, nismo imali da kupimo kredit, kapiraš, da smo se zajebavali, da smo kao pričali na tu temu, da je u ovog momenta sada kada stvarno pravimo milijonske cifre s pregledima. Da, ono, da. I to je naš kao, jako je bitno da budeš deo svog tima i da konstantno, budeš tu jednostavno za svoje ljude. Да, и многу е битно, верувам да не се смените, а се гледа кај тебе тоа и затоа и верувам дека моментално и многу ти значи поддршката од народот што ја добиваш. Да. Нели? Оние мене ми е многу мило кога ги читам оние коментари. Браво дечко, е многу паметен, многу. Па не, мислам свако е лепо будучи да ето су ме јако ставиле на нож пре годину дана, сада да видим да ми стварно веќина луѓе има неке симпатија, емпатија према мене, тоа ми е јако лепо. Овој и јако сум среќен због тога, затоа што стварно се на неки начин, мислам сам овој бијали кој промовисува неке, оно, неке нормални ствари, љубов, да, едноставно да. Верност, неке тренинг, капираш, спорт, никад не сум овај ја тоа сад сам крео радим тука мало комерцијална музику. Да. Али тоа е све после ради. А добро од кога раскина си шиша. Да. Зашто така? Па затоа што едноставно ме оно. Кој ши се свигаше на брискуица со коса или како? Или сега си у Балкан фазон? Не, не, сад сам Балкан. Се шал. Почнеш да тренираш. Добар си, добар. Јас сум добар. Фотошоп ставио во руку. Кажи ми како за крај, рече дека спремаш три песни, но еве коронава се пушти, сега време и за настапи, време за пари, време за многу шоу од тебе. Што можеме да очекуваме од тебе освен тие три песни? Верувам дека си многу мотивиран. Дует со Растом. Пуц. Дует со Растом, брате мили. Чекај полека, почни. Ако кажеш со Раста, што е следно? Овај. Браво. Со неким великим италијанским реперима имам песме. Добро. Са оно баш највеќим. Ова ја не сам што причам о томе, имам са и два немца песму. И тако, не, зазвам. И тако. Клиначки.
I tako vojaš dobar je. Dobar je, dobro. Šalim se, ne, pa mislim radim stvarno, bukvalno dan mi se pretvorio to da ustanem u 6 ujutru i završim posao u 4 ujutru sljedeći jutro. Brate, ti si najjači, ništa. Ti posakujem mnogo sreća da gaziš, kog je dođeš u Makedoniju, obavezno se gledame, snimame povtorno. I čekame site Makedonci nešto so naš artist. Vjerujem neka toga će bide kičina, brate. Biće sigurno. Biće sigurno nešto, dužan sam ipak svoj publici u Makedoniji to. Da. Tako da sigurno će neki veliki banger sa nekim makedonskim artistom da se desi. Da si mi zdrav i živ. Dečki, se znam neka vi uživate deneska. Сакав малце околу Бесквица вамо тамо, ама дечкото реално треба да продолжи да гази, много ми е мило за него, така да вие ставете лайк, ставете сабскрайб, поддржате го вояж и кога имам прв настап, сите заедно да се начукаме. Хвала поно. Чао!